Силни пораки за заедништво и соработка меѓу Македонија и Србија беа испратени од Белград по средбите на премиерот Димитар Ковачевски со српскиот претседател Александар Вучиќ и премиерката Ана Брнабиќ. Претседателот Вучиќ истакна дека односите меѓу двете земји биле најдобри во современата историја, а соработката ќе продолжела за доброто на сите граѓани. Димитар Ковачевски, кој беше пречекан со сите државни и воени почести, истакна дека иницијативата Отворен Балкан е од огромно значење, бидејќи дополнително се зголемила политичката и економската соработка помеѓу двете земји. А ако сакате да одите на Балканот, на секои 100 километри имате граници. И затоа, ако некои проекти не ги сакам, кога ќе ми дојдат од Европска Унија за финансирање, тоа е унапредување на гранична контрола. На нас не ни треба граници. Јас Балканот, Западниот Балкан го замислувам како регион без граници, интегриран во Европската Унија. Македонија и Србија немаат отворени прашања, а соработката сѐ повеќе се зајакнува, децидна е премиерката Ана Брнабиќ. Нашите економски односи и нашите политички односи се сѐ подобри. За тоа многу допринесе иницијативата на Отворен Балкан и денес голем дел од разговорите беше посветен на оваа иницијатива и на конкретни проекти во рамките на оваа иницијатива. Економските односи се директна последица од таа иницијатива. Сѐ е подобро оваа година. Ковачевски и Брнабиќ се надеваат дека и земјите од регионот кои што биле против Отворен Балкан ќе се приклучат кон иницијативата. Македонија и Србија потпишаа меморандуми за соработка во областа на енергетиката и рударството, за подобар проток на лица и услуги и електронски систем за патарини. Од Белград, Адриана Алексиеска и Дејан Младеновски за Алфа телевизија.